скопска кисела вода ќе добие нов мурал, кој ќе го носи називот заклетва. Месеци припрема, 3 дена, денонокна работа и вложени преку 2000 евра. Муралот во кисела вода е готов. Нашата мокотрпна работа се исплати и целоскопија ќе го гледа резултатот на нашиот труд. Ова екипа, која никогаш не запира, продолжуваме уште посилно, сообщија од Патриотското друштво. Темел реконструкција на тоалетите во основното училиште Кирил Печиновиќ, објави градоначалникот Орси Георгиевски на социјалните мрежи. Тој додава дека овој проект се извршил со помош на Светска банка, се со цел подобри услови на учениците. Општина Бутел на секој ученик од 1 до 9 одделение му обезбеди комплет униформа. Оваа вест ја сподели градоначалникот Дарко Костовски на социјалните мрежи. Тој додава дека ова е мерка со која директно им се помага на родителите. Општина Ѓорче Петров најави градежна активност. Во моментов се изведуваат работи на асфалтирање на краците на улицата 51 во Стопански двор, како и краците на улица 31 и улица 49 во Волково, информираат од Општината Ѓорче Петров. Со овие активности, кои опфаќаат вкупна површина 2300 метри квадратни, директно се подобруваат пристапните патишта до домовите на нашите сограјани. Маш и жена меѓусебно се пријавиле за семејно насилство. Во СВР Скопје жена пријавила дека на 2.9. во 22 часот била нападната од својот сопруг во нивниот семеен дом во Скопската општина Карпош. Таа при тоа пријавила дека сопругот и се заканувал со нож. Исто така, 45 минути подоцна, сопругот пријавил дека и тој бил физички нападнат од неговата сопруга. Од Министерството за внатрешни работи вела дека работат на расчистување на случај.